Вечерва на меѓународниот аеродром Скопје пристигнаа околу 30-тина наши граѓани кои што беа евакуирани од Кабул, Афганистан, и пристигнаа сега со лет од Истанбул, Турција. Разговаравме со дел од нив кои што кажаа пред камерите дека евакуацијата поминала добро и биле евакуирани благодарение на американската воена армија. Немале никаков проблем во време на евакуацијата. Евакуацијата отина у ред, значи, евакуацијата се направи од американската армија, значи, војната на американска армија не евакуираше од Кабул до Катар. И после натаму у Катар нашиот амбасадор Шабан Јашари направи невозможното за да не извлече од војниот аеропорт поради од короната, значи, имаше едни други административни процедури и у време рекорд не извлече у Катар, у цивилен аеропорт, од каде летавме до Истанбул и од Истанбул до Скопје. Тие не биле талибанци, тие биле цивилни луѓе кои сакаа и тие да бегат поради лошата ситуација во Афганистан, но ние не смо имале некој проблем поради што имало американци трупи и азербејџански и турски, и све било под контрола внатре у база кај што сме биле ние. Ние не смо имале никој проблем со талибанците, ни не смо виделе талибанци внатре. Според последните информации од Министерството за надворешни работи, уште околу 39 наши граѓани се наоѓаат во Велика Британија, каде што треба да останат во карантин согласно правилата на земјата, а околу седум наши граѓани се наоѓаат и во Осло, Норвешка, кои што исто така треба да останат во карантин одреден период. И очекуваме да се вратат потоа назад во државата.